Неспокоен копнеш е насловот на поетската книга Првенец на свештеникот Перо Ампов, што пред љубителите на пишаниот збор беше промовирана синоќа во Кочанската библиотека Искра. Станува збор за стихозбирка која што содржи 40 песни, проткаени со длабока поетска лирика. Авторот Перо Ампов пее за своите предизвици кон постојаната внатрешна борба, во чиј зародиш длабоко е втемелена тагата по загубеното чедо. Темите се секако врзани со Димитри Ампов. Тоа е мисловна, емотивна поезија, проткаена со теолошко-екзистенцијални црти. Оваа стихозбирка содржи 40 песни, како 40 символика, како број, црковен и така натаму, 40 дена, 40 песни, 40 чувства, 40 таги, 40 надежи. Во сите песни од стихозбирката на Ампов се чувствува едно духовно растење, иако се пренесени различни расположенија од различни состојби на духот, сепак се слични една на друга во поглед на напорот и потребата од христијанско смирение, вели рецензентот Аника Илиевска-Ѓоргиева. Се одликува поезијата со искреност, значи во сите песни преовладува таа една иста болка, која што ја боледува поетот, која што го менува обликот, меѓутоа секогаш боли различно. Значи, тој со таа болка расте, со таа болка ги поминува најтешките искушенија во животот, значи искушението да загубиш чедо е големо. И воедно преку тие песни, преку тој копнеш, преку таа искажена болка, тој расте. На промоцијата стиховиот поетскиот првенец на свештеникот Перо Ампов читаат членови на литературниот клуб Копнеш од Кочани. Ампов до сега има напишано многу песни, проткаени со теолошки црти. Неспокоен копнеш му е прва публикувана стихозбирка. Во подготовка се уште две стихозбирки.